Ентузијазам, креативност и сплотеност се одлики на младиот тим што неодамна отвори концептуален галериски простор во Скопје. Се работи за галеријата Мала, што ја води македонско-словенечка екипа од тројца архитекти и една модна дизајнерка. Една нова приказна измеѓу нас, значи спој на моден дизајн и архитектура. Се трудиме да постигнеме и да донесеме нешто ново, нова енергија во нашиот град. Архитектите Мирјана Лозановска, Ерик Јуришевиќ, Силвија Шалева и модната дизајнерка Евгенија Зафировска се јадрото на младиот тим. Ги поврзало интересот кон креациите и кон архитектурата. Приказна почела кад сам био ја у бити у странство, на измени, као студент. И тада су ме у бити повикле колегице, зашто не направиме нека приказна заедно, нека конкурс, веќе пред 3 години. И уместо, и тако почело тоа, од едног конкурса, уместо да сам ја забрао и отишол даље у Берлин радит, сам одлучио да се вратим према југ. Целта на галеријата Мала е да биде место каде тие самите ќе создаваат, но ќе ги отворат вратите и за други креативци. Мала не е само архитектура и моден дизајн, туку Мала е еден хибриден простор, простор во кој што пред се нудиме можности, имаме план да се изложуваат и многу млади дизајнери, архитекти, модни дизајнери. И можеби постарите, зошто да не? Немаме тука реално ние ограничување во возраста, се поврзани помлади и постари, да го споделиме своето искуство, затоа што тие знаат нешто од нивното време, ние знаеме нешто од нашето време. За оваа млада екипа, меѓудржавните граници веќе одамна се минато. Нивни проекти и дизајни патуваат низ Европа и освојуваат награди. Во Вуковар веќе се гради и средно училиште, според проект на архитектите од тимот, кои настапуваат под името Контра. Има толку неког потенцијала, што некако можда овде во овом крајот не откривен. И што би га треба потенцират, што више дати на младе луѓе могучност да се развија, да се покаже во свом потенцијалу. Затоа почела таа приказна и са Мала. Дизајнерката Зафировска пак се истакнува по тоа што во дел од модните креации користи нов вид материјали. Најдов и истражував малку за поинакви материјали, да биде нешто поинтересно и свежо за во Скопје и во Мала. Изработив со мојот тим елек од Пинатекс материјал, но од листови од ананас. Стварно е многу иновативен и ќе ја замени кожата. Значи, сите се борат за животната средина, што е и мојот акцент на колекциите. Плановите на овој млад тим се големи. Веруваат дека има простор за заеднички напредок низ креативните индустрии. Како што се дизајнерските парчиња на Ена, на Евгенија Зафировска самоодржливи, така ќе се потрудиме и Мала да биде самоодржлив простор, да трае многу повеќе од тоа што сме си го замислиле и сме си го зацртале во глава, така што се надеваме дека ќе ни се оствари идејата сега. Им посакуваме успех. За Гласот на Америка, Тоше Огњанов.